Штип, град на културата и поезијата, од денес ќе биде дел од програмата на најстарата поетска манифестација Струшките вечери на поезијата, која годинава слави јубилеј 55 години од нејзиното постоење. Штипјани ќе имаат можност да проследат голем број на светски, домашни поети, учесници на оваа манифестација. Пред се тука е манифестацијата Поезија на пат, каде што групи поети од светот ги посетуваат, односно има настани, поетски читања и презентации на нивното творештво во неколку градови од Република Македонија. Оваа година Штип сигурно ќе биде дел од таа поетска мапа на фестивалот, од програмските активности. Се надевам дека тоа ќе биде првиот поголем сериозен настан, но ние планираме и неколку други настани, како што е и презентацијата на документарните портрети. Во Штип се родени и се раѓаат многу поети, чии дела треба да бидат представени пред пошироката публика. Манифестацијата Струшки вечери на поезијата го нуди токму тоа, истакна градоначалникот Захариев. Значи, овде е роден Ацо Шопов, тука е Ренџов, еве тука е Милена како автор, тука е господинот Кацаров, па тука е Самуников. Мислам дека имаме Спасикова, голем број на поети и верувајте дека пишувањето на поезија, тоа претставува врв на интелигенцијата и врв на создавањето на убави строфи. И лично мислам дека читањето па на таа поезија претставува максимална релаксација. И оваа година општината ќе даде максимална поддршка, дел од поетите кои се од караванот на Струшките вечери на поезијата да бидат во нашиот град. И мислам дека нашите поети од Штип, заедно со општината, со најсебична поддршка моја, ќе направат се да имаме врвен настан, затоа што Штип тоа го заслужува. На овогодинешното 55-то издание на Струшките вечери на поезијата свое присуство најавиле над 40 поети од 30 земји од светот.